Длабоко во семејната лоза, полни 200 години, е испреплетена и традицијата за самарџиството во валандовското семејство и сирови. Христо е доказ дека љубовта кон работата го обликува човекот и го одржува млад во духот. Чичко ми, братучет ми, работа сега и сега работа братучет ми, а чичко ми, имах друг чичко, имаше един пар родно на татко ми братучетка, може он беше домозет и он работеше со самарџија. И един друг отиде, само кратко време работи, отиде службеник. За натот доволно живот изкарах. Со фамилијата, со таков, друго производство не работах, само на занатот. И со татко ми многу ми помагаше. Порано беше исплатлива. Ти кажах, от тоа занат и куќе направиме, и деце удумиме, и се што можеме направиме. Сега, дошло ли некојаш во изминатите години некој млад да каже, јас сакам занаето не. Да получам? Не. Нема и да сака, нема што да работа. Нема и планинта, нема и планинта луѓе што живеат, планинска цела. Иако со намалена физичка сила, тој се уште вредно го работи овој занает, а негови најредовни муштерии се жителите од турските села, распослани високо над Валандово. Тешко е. Треба да делкиш, да чукиш, да допувиш, ја гледиш. Се ршо со работа, нема машинско. Од почето до крај не сум пушнувал, ама да кажеме едно два дена треба нормално треба да работиш и тоа да работиш, не само да седиш и да шетиш. Сумари не се да колку продавам, ама најмногу работам кога стоја турците тука. Ние со турски население беаме, турските села беа планинските села. И затоа се многу села се напуштија. И затоа сега има и наши производи, ама повише од турците. Идат од Струмичко, идат од Гевгелско, некој кој зор за мене што треба, а иначе нема така доволна работа. Сепак Христо вели дека занаетот ги прави последните самари. Работа нема, а за учење никој не прашал повеќе од 20 години. Изумр, да. Па ја да земе ковач, да путивач нема за кој не, кој дете кова. Калајџија нема. Шнајдер нема. Попучија нема. И тие кондуржеише, како да ја кажам. У Валандо, порано кога стоја турците, да ја кажеме тие, од 50 година, па на вама за време Југославија, 54 дуќана имаше занатли во Валандово. Улица беше Маршал Тито само за занатли. Сега нема ни един. Самарите се користеле во минатиот век, за да се пренесе товар со коњи и магарења. Биле необходни за вршење на секојдневните работи. Денес во рамничарските села никој не ги користи, а некои дури во живо и не виделе самар. Во планинските села пак се уште е присутен, но потребата од самари се повеќе се намалува.